собрани тука заради две причини. Срцевата слабост е повеќе од половина од сите вкупни кардиоваскуларни збиднувања што се појавуваат на годишно ниво во европското тло. Од друга страна, последната деценија имавме права револуција во лекувањето, како медикаментозно, така немедикаментозно во оваа област. Имајќи го сето тоа во предвид, како и новите европски водичи за лекување на срцевата слабост возобновени оваа година, ние како членка на Европското здружение по кардиологија, односно Македонското здружение за кардиологија, даде поддршка на Жан Митрев клиниката во организацијата на првата школа за срцева слабост.